Почнуваме со вестите, останете со нас и проследете ги. Приоритет на општина Штип е доизградбата на обиколницата од населбата Сењак до Бањата Кежовица, која ќе се реализира со буџетски пари во наредниве 3 години. Извештаите на двете штипски јавни предпријатија за првите 6 месеци од оваа година не добија зелено светло од мнозинството советници на Комисијата за урбанизам. Изградбата на обиколницата од населбата Сењак до Бањата Кежовица е главен приоритетен проект за наредните 3 години за општина Штип, а кој е дел од програмата за развој на општината. Трајче Светков, раководител на одделението за финанси на денешната Комисија за урбанизам и финанси на Советот на општина Штип, забележа дека овој проект веќе се реализира од оваа година. До сега за неј од буџетот се реализирани 24 милиони денари. Во текот на 2018 година се предвидуваат 18 милиони и 964 илјади денари, и тоа на потегот од улицата Борис Крајер до булеварот Гоце Делчев. Улица која што ќе се реализира преку оваа програма, тоа е кружниот тек на улица Гоце Делчев со поврзување на обиколницата, односно тоа е делот од сегашната раскрсница кај бензинската пумпа, која што оди во насока на обиколницата, односно спрема фабриката Баргала. Оваа улица се планира дека за овие 3 години проценета вредност е 23 милиона денари, од кои согласно планот ќе се реализираат во 2018 9 милиони, во делот на 2019 9 милиона и во делот на 2020 година 5 милиона. Изградбата на обиколницата ќе овозможи побрз и побезбеден пристап на жителите од најголемите штипски населби до индустрискиот дел на градот, но и поврзување со Бањата Кежовица. На денешната седница на Комисијата за урбанизам беа презентирани извештаите на двете јавни предпријатија за првите 6 месеци од тековната година. За овие 6 месеци се минува 7,8 милиони 470 денари. Сакам исто така да напоменам дека за ово полугодие беше проширени до проширување на јавните паркиралишта на улица Браќа Мелодинов. Јавното предпријатие ИСАР има остварено вкупни приходи во висина од 109 милиони 272 илјади, трошоците се во висина од 107 илјади и има искажена добивка од 2 милиони денари. Извештаите на двете јавни предпријатија ИСАР и Стипион од страна на советниците на Комисијата не беа прифатени. Во 4 општини на истокот ке се градат социјални станови. 34 во Пехчево, исто толку и во Свети Николе, 39 во Виница и 48 социјални станови во Пробиштип. Ова денес го најави министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски. Во наредниот период планирана изградба на социјални станови и во метрополата, каде треба да се изградат 312 или вкупно 467 социјални станови во државата. Становите се наменети за социјално ранливите категории на граѓани и се со големина од 35 до 45 метри квадратни. Изградбата на социјални станови е дел од проектот со кој до 2020 година треба да бидат изградени 33 згради со 1740 станови за социјално ранливите категории. До сега се изградени 16 згради со 730 станови. Овој проект се спроведува со Банката за развој при Советот на Европа со буџет од 50 милиони и 700.000 евра, од кои половина од средствата се обезбедени од државниот буџет. 29 ноември некогаш и сега, на Денот на Републиката, се сетија југоносталгичарите и организациите на борците. За другите актуалности, Штипскиот филолошки факултет потпиша договор за соработка со Филозофскиот факултет од Ниш, соседна Србија. Некои студентите денес беа дел од предавањето посветено на 125 годишнината од реѓањето на писателот Иво Андрик. Филолошкиот факултет на Универзитетот Гоце Делчев Штип потпиша договор за соработка со Филозофскиот факултет во Ниш, Република Србија. Деканката на Филолошкиот факултет при УГД Драгана Кузмановска вели дека договорот предвидува поголема соработка и преку Еразмус Плюс програмата.
Потпишавме меѓународен договор според кој ќе имаме размена на наставен кадар, на размена на студенти и секако најновите достигнувања и на едниот и на другиот факултет. Шефот на катедрата за македонски јазик на Филолошкиот факултет Виолета Динова истакна дека соработката е почната од мај годинава со предавање пред студентите во Ниш, а денески со предавање на универзитетските професори од Филозофскиот факултет од Ниш пред штипските студенти. Универзитетскиот професор Елена Јовановиќ денеска одржа предавање на тема 125 години од раѓањето на Иво Андрич, чија идеја е не само да го представи како книжевник, туку и како активен и ангажиран интелектуалец на своето време. Mi ove godine proslavljamo zaista veliki jubilej. Ние оваа година навистина прославуваме голем јубилеј, 125 години од раѓањето на Иво Андрич. Сите добро знаеме дека тој е Нобеловец. Тој е единствениот Нобеловец на овие простори. Јас како предавач сметав дека е неопходно младите студенти да ги запознаеме со творештвото и ликот на Иво Андрич. Соработката меѓу двата факултета ќе продолжи во текот на наредниот период, а се очекува и поголема размена на наставниот кадар меѓу двата универзитети. Најголемиот мозаички комплекс во Европа оставен на забот на времето. Споменикот на културата во Кочани, изработен од уметникот Григор Чемерски и архитектот Радован Рагеновиќ, пропаѓа и се почесто е мета на вандали. Вчера се одбележаа 36 години од неговото постоење. Пропаѓа споменикот на слободата во Кочани, кој е најголемиот мозаички комплекс во Европа. Ова монументално дело, кое вчера одбележа 36 години од своето постоење, е оставено на забот на времето. Големото дело на Григор Чемерски веќе подолго време е мета и на кочанските вандали. Дека комплексот е во лоша состојба потврдува и младата уметничка Александра Димитрова, која се занимава со изработка на мозаици. Ќе се залагам и ќе настојувам да тој мозаик се врати во светло како што беше. Се надевам исто и на градоначалникот и на сите културни работници да тој мозаик навистина заживее. Имаше иницијатива исто во Акто фестивал да се повторно врати и сето тоа е од моја страна на поздрав, значи ќе настојуваме да се врати во најдобро светло. Надлежните се оптимисти најавуваат во што е можно пократок временски период да го вратат првобитниот изглед на мозаикот. Потребно е итно да се преземат мерки токму затоа што споменикот на слободата во Кочани е најголемиот мозаички комплекс во Европа, што не обврзува и како институција и како граѓани да се вложиме и да го заштитиме. Општината дава апсолутна поддршка на проектите, чија цел е да се најде адекватна реконструкција на оштетените делови, како што се, например, скалите во амфитеатралниот простор, потоа дополнување со урбани и други елементи, што ќе го вратат во функција како културна локација, бидејќи има одлични просторни карактеристики. Исто така, бараме начини да го заштитиме и од немилосрдното однесување, кое најчесто резултира со графити по мозаикот. Овој мозаички комплекс има решение и е прогласен за споменик на културата. Споменикот е граден во периодот од 75 до 77 година од страна на тогашното собрание на општина Кочани. На распишаниот јавен конкурс за уметничко и архитектонско решение се јавиле повеќе автори од тогашна Југославија. А комисијата го избрала уметничкото архитектонско решение на авторите Григор Чемерски и Радован Рагеновиќ. Во 81-та година споменикот бил целосно завршен, а на 28 ноември 81-та бил предаден во употреба. –29 ноември, историски датум. Во поранешна Социјалистичка федеративна Југославија се славеше како Ден на Републиката. На овој датум редовно се потсетуваат југоносталгичарите и организациите на борците. 29 ноември во поранешна Социјалистичка федеративна Република Југославија се славеше како Ден на Републиката. Со распаѓањето на Југославија престана и одбележувањето на овој ден во сите републики. Сепак борците потсетуваат за значењето на 29 ноември за Република Македонија. На денешен ден 1943 година во Јајце е одржано заседањето на АВНОј
на кое Македонија за прв пат е била призната како равноправна членка на сите југославенски републики, како што Словенија, Хрватска, Србија, Босна и Херцеговина и Црна Гора. Најголема улога во тоа признавање е одиграл покојниот маршал Јосип Броз Тито, кој лично се заложил за признавањето на македонскиот народ и македонската нација, велики дека тоа се посебни нација, тоа се со посебна култура, со посебен јазик и треба да бидат равноправна членка како што се сите други републики. Сдруженијето на граѓани Јосип Броз Тито откочени традицијата за одбележување на 29 ноември денот на Републиката и ја продолжува. Како најголем празник во Југославија беше 29 ноември ден на Републиката, бидејќи на тој ден на второто заседание на Авној во Јајце се донесени најважните историски одлуки кои што се темелите на едната држава Југославија, во која што и ние како Македонија, иако немаше наши делегати ни на првото, ни на второто заседание на Авној, тоа не му сметаше на Тито да и Македонија ја прогласи како равноправна република заедно со останатите републики во Југославија. Сакаме ова да продолжи, бидејќи тоа се убави светли моменти од нашата историја. И оваа наша Македонија, чиј производ е? Производ е на Титова Југославија, бидејќи тогаш за прв пат и државноста добиена, и народот и националноста е признаена. Ако не беше Тито, ако не беше Југославија, од каде денес Македонија ќе имаше тука сега и таква? По распадот на Социјалистичка Федеративна Република Југославија, одбележувањето на 29 ноември, денот на Републиката, остана како празник да се слави само во Сојузна Република Југославија се до 2002 година. Познато е дека тутунарите во Штипско не се задоволни од откупната цена на тутунот. Велат, тутунот е со добар квалитет и треба добро да се плати за да и до година ги заседат нивите. Во спротивно, тутунопроизводителите ќе се откажат од производство. Прва класа тутун се откупува по 280 денари, втора класа оди до 200 денари и третата класа се цени на 145 денари за килограм. Тутунарите во Штипско незадоволни од откупната цена на тутунот. Велат, тутунот е со добар квалитет, но повеќе го ценат во втора и трета класа. Оваа година квалитет на тутун нема. Принос? Да, оваа година квалитет. Цената е слаба. Колку просек да фане, кој да здева тука, па 160-70 динара просек. Тоа кажуват. Треба ли повисока да е според вас? Сигурно, тоа во многу ниски цените. Нема прва, убав тутун оваа година, убав тутун, а нема цена. За прва тутун има оваа година. Нема, не дават. Изет Исиено до Джалија вели дека тутунот тешко се работи. Неговото семејство екзистира од тутунопроизводство, а годинава произвеле околу 2 тони. Смета дека тутунот треба да се откупува по повисоки цени, да им се исплати маката, зашто во спротивно, како што вели тој, повеќето тутунари би се откажале од производство. Јас со фамилијара 5 души работам, па имам 2 тона тутун. Па ако се сплаќа, па ќе работиме повише. Ако не се сплаќа, па народот ќе се оде во фабриките ќе работи. Не се сплаќа. Многу тешки работа. Тешки работа, цела година работиш и на крајот само мачиме. Тука е многу во мачење. Тутунот во Штипско се откупува само во еден пункт во Карбинци. Ланската просечна цена достигна 198 денари за килограм, а Алијанса откупи 160 тони тутун. Субвенциите за предадениот тутун се исплатени. Добиме субвенција, таа е добро е. Откупот оваа година во Штипско почна порано. Од годините двата откупни центри во Карбинци се отвараа на 15 декември, кога почнува и законскиот рук. Лани Струмица Табак почна и го стопираше откупот поради неможноста да им го плати тутунот на производителите. Количините од кооперантите кои склучиле договори ги откупи кавадречката фирма Алијанса. Од ланската реколта во Штипско се откупија 160 тони тутун. Оваа година е планирано да се откупа 30 тони тутун, помалку од лани. Кочанската полиција денеска му поднесе пријава на поранешниот градоначалник на општина Чешиново Облешево.
КЛ се товари за злоупотреба на службената положба и овластувањата. Според полицијата, поранешниот градоначалник ги пречекорил своите овластувања и на тој начин што во 2014 година како градоначалник без да спроведе јавна набавка, избрал правен субјект од Скопје да изврши воздушно снимање со дрон за време на 3-дневните активности за одбележување на празникот на општината Мала Богородица. Подоцна испратил фактура на правното лице со што го оштетил буџетот на општината во износ од 87.084 денари. Министерството за внатрешни работи денеска информира и за нападната полициска службеничка во Кочани од 33 годишен сограѓанин. Инцидентот се случил вчера околу 14 часот на улицата ВМРО, додека таа вршела работи од областа на безбедноста. Тој прво ја омаловажувал, а потоа ја турнал, по што се здобила и со повреди. Од полицијата најавија со одветна пријава. Кикбоксерите на Гладијаторот Штип имаа мощно успешен настап на турнирот во Црнагора, а веќе се подготвени и за меѓународниот турнир што ќе се одржи во Србија. Одлични резултати и вредни медали освоија кикбоксерите на Гладијатор на меѓународниот турнир што се одржа во црногорскиот град Певља. Славче Арсов остои прво место и златен медал во дисциплината кик лайт во категорија минус 74 кг. Благојче Стојанов го освои првото место во истата дисциплина, а во категорија минус 89 кг. Бобо Јосифов беше победник во две дисциплини во кик лайт и лоу кик во категорија плюс 94 кг, а Никола Нацев беше победник во дисциплината кик лайт, а во категорија минус 69 кг. Веќе во сабота и недела кикбоксерите на Гладијатор под раководство на тренерот Шенал Ласанов ќе настапат на меѓународниот турнир што ќе се одржи во градот Ниш, Република Србија. Сите тие ќе настапат во дисциплината кик лайт, од кои Славче Арсов ќе настапи во категорија минус 74 кг, Никола Нацев во категорија плюс 69 кг, а за прв пат ќе настапи Антонио Петров во категорија минус 57 кг. Настап со променлив успех имаа штипските екипи во 10-тото првенствено коло на првата футсал лига на Македонија. Во 10-тото коло првенството на првата футсал лига на Македонија, актуелниот шампион екипата на Шкупи непријатно беше поразен од тимот на Кратово, кој се наоѓа во долниот дел на табелата. Во ова коло загуби тимот на Стивот Јувентус, но и покрај тоа ја задржа третата позиција на табелата. Затоа пак расположени беа играчите на Малаекс, кои во Штип им ја наполнија мрежата на тетовчени. Лидерот на табелата Велес извојува исклучително висока победа, при што постигна дури 16 голови. Еве ги комплетните резултати од ова 10-то првенствено коло. Малаекс, СЕ Универзитет 6:1, Јувентус Сарава, Стиво 4:1, Кратово Шкупи 2:1 и Цико Велес 3:16. Тимот на Железарец беше слободен во ова коло. Табела Велес е на првото место со 27 бодови, второ место за екипата на Шкупи 21, трето место Стиво 15, на четвртото место Железарец со 12, исто толку, и на петото место има Малаекс, но нешто послаба гол разлика. Шесто место Кратово 10, исто толку, на седмото место има и Цико, но послаба гол разлика. 8 место екипата на Јувентус Серава со 6, на 9-тото место СЕ Универзитетот Тетово со 3 освоени бодови. Тимот на Хедис го напушти првенството. Ето овде го заокружуваме ова издание на вестите. Ви благодариме за вниманието. Им го честитаме денот на даночниците Свети Матеј, а исто така и на сите оние кои денес си слават имен ден. За многу години нека е празникот. Довидување.